Ваша ексцеленција, амбасадоре Која, почитувана господја Манулова, почитувана државен секретар Несторовска, почитувана господја Трајковска, представница на секцијата на жени при Македонскиот политички синдикат, почитувани колешки, политички службенички, вработени во Министерството за внатрешни работи. Дозволете ми да го изразам моето најдлабоко почитување кон сите припаднички на женскиот пол, во чија чест се празнува денешниот меѓународен празник 8 март, со посебен пиетет кон вас и кон денешниот ден кој представува символ на борбата за правда и за еднаквост на жените во целиот свет. При тоа наполно свесен за големината на улогата што има жената низ годините, низ цивилизациите, улога која полека и благодарение на вашата истрајност ве позиционираше како вистински архитекти на модерното општество, а ќе си земам слобода да кажам и дизајнери на поубавата страна на светот. Вашата интуитивност, емпатичност, развиено чувство на предпазливост и одговорност се само дел од уникатните карактеристики кои ја создаваат додадената вредност што имаат во работната средина и во општеството во целост. Но покрај почита кон вас, наша задача како креатори на политики е да се залагаме и за економска и социјална рамноправност, за создавање услови за нашите мајки, сопруги и ќерки, за нашите колешки и соработнички, полесно да се справуваат со дискриминацијата, со насилството и со сиромаштијата. И не е тоа парола или уште помалку задача за само еден ден во годината. Од нас се бара континуитет во заложбите, постојаност во барањето на одговори на новите потреби. Затоа и како министер за внатрешни работи сметав дека сум посебно повикан зборовите да ги претвориме во акција. Акција која ќе биде реакција на конзервативните, застарени принципи на улогата на жената, на незиното место во општеството или на работното место. Акција која ќе значи упорност и посветеност во секојдневното создавање на подобри услови, се до постигнување на целосната правична родова еднаквост. Токму во поглед на родовата рамноправност и правичната застапеност во последниве неколку години, многу работи се придвижија во Министерството за внатрешни работи. Од година во година се зголемува бројот на жени кои се на раководни позиции, не само во рамките на МВР, туку и во делот на работење на Бирото за јавна безбедност. Имаме колешки кои се раководителки на одели, помошници, директорки, началнички, командирки на полициски станици или на полициски оделенија. Денес можеме да се пофалиме со жени кои што се вклучени во оделот за специјални полициски операции, поточно во единицата за брзо распоредување, специјалната антитерористичка единица Тигар и хеликоптерската единица, што порано не беше случај. Со секоја генерација се зголемува и бројот на жени кандидатки на огласите за полицајци, кои се опатени на обука по извршена селекција, па ако во 2018 година нивниот број офаќаше 13% од вкупниот број, во последната генерација тој број е поголем од 18%, со тенденција да продолжува и да расте понатаму. Сето ова е резултат на мерки и на активности поврзани со потикнување на родовата рамноправност, што како раководство на МВР ги преземаме од 2017 година, кои се нотирани во извештајот за напредокот на состојбата за еднаквите можности на жените и мажите. Имено за прв пат беше имплементиран родовиот концепт при подготовка на службениците во оделот за специјални полициски операции. Сега веќе зборуваме и за родово сензитивна постапка на селекција на кандидати за основна обука за полицаец во МВР. А имплементиравме систем на еднакви можности при стручно усовршување, што подразбира родово разделена евиденција. Се работеше на подигнувањето на родовата свест преку менторски програми за родова еднаквост, пракса што поради успешноста е превземена и од други државни органи. Што се однесува пак до зголемување на бројот на жени на раководни позиции. Имајќи предвид дека согласно законот распоредувањето на вработените се врши во транспарентна постапка, преку објавување на интерен оглас, на кој може да се пријават сите вработени, а за изборот одлучува надлежна комисија, редовно се охрабруваат припадничките на женскиот пол да покажат уште поголем интерес за раководните места, чија улога
и извонредно важна во полициското работење. Покрај ова, родовата перспектива е интегрирана во законите, подзаконските акти и интерните акти на Министерството за внатрешни работи. А новиот колективен договор, кој стапи на сила од почетокот на оваа година, е прв колективен договор во државната управа кај нас, во кој се употребува родовиот речник и терминологија, што е уште еден показател за напорите на МВР за подигање на степенот на родовата рамноправност. Во него се предвидени и низа новини кои ги усвоивме заедно со репрезентативниот македонски полициски синдикат, а со оглед на тоа што доаѓаат од самите полициски службеници, членови на синдикалната организација, уверен сум дека заедно со останатите мерки кои ги спроведуваме, ќе придонесат за подобрување на материјално-социјалните услови на сите вработени. Покрај наградите во вредност од 150 евра за ментори за успешно спроведена менторска програма, јубилејната награда во износ од половина просечна плата за работен стаж од 10 години во МВР, исплата на средства во износ од 20% наменети за храна за оние кои работат ноќе, исплата во износ од 5% на час за домашно дежурство. Мерка за која исплатата за месец јануари 2022 година за 1008 колешки и колеги во МВР ќе биде реализирана заедно со платата за месец февруари. Ова се мерки и награди кои важат за сите, а за жените вработени во МВР кои ќе се реализираат како мајки, предвиден е паричен надоместок во висина од 100 евра во денарска противредност за секое новородено дете. Морам да напоменам дека внимателно ги слушам наодите и препораките од истражувањето за факторите на стрес во полицијата преку родовата перспектива. Повеќе од разбирлив е стресот со кој се соочувате во своето работење. Посебно оперативниот, бидејќи тоа е сршта на полициската работа. И тоа не важи само за жените во полицијата, туку и за мажите, тоа го покажа истражувањата. Последниве 2 години, поради пандемијата со COVID-19, тој стрес, според истражувањата, е барем удвоен. Од тука нашите напори се насочени да го ублажиме, барем организацијскиот стрес, посебно во делот на обезбедување на работна опрема, подобрување на условите за работа и континуирани и специализирани обуки кои се реализираат и на ниво на МВР и на ниво на БЈБ, а вие ги посочивте како алатки за намалување на работниот стрес. Бројката од 70 целосно реконструирани објекти на МВР за период од 2017 до 2021 година е сериозен показател за одговорниот пристап на ова раководство на МВР кон подобрување на условите за работа на вработените, а со тоа и на услугата за граѓаните. При тоа во нив се имплементирани мерки за енергетска ефикасност, со што се создадоа не само квалитетни услови за работа на полициските службеници, туку и поголеми заштити и заштита на животната средина. Паралелно со ова реализиравме набавка на нови униформи и опрема, па специјалните единици добија повеќе комплети нова униформа, униформи и чевли се набавени за униформирана полиција за оддел за заштита на определени личности и објекти во рамките на БЈБ, за хеликоптерската единица, целосно нова униформа е обезбедена за младите полицајци и приправници. Покрај ова ги исплативме 3 останати бонус плати за прекувремени изработени часови, додека тековните бонус плати се исплаќаат навремено, а за годинава покрај бонус плата за 2021 веќе е обезбедено зголемување на плата за 5% на сите вработени на Министерство за внатрешни работи. И овде сакам вие како колешки да апелирате до сите неодговорни колеги кои што побрза уште денеска да поднесат тужби за бонус плати, тоа да не го прават, затоа што прават штета на самите себе си и на сите нас заедно. Едноставно свесен сум дека за изградба на силна институција и етаблирање на полицијата како гарант за заштита на законитоста во интерес на сите наши граѓани, мораме континуирано да вложуваме во нова генерација на комплетно опремена и задоволна полиција и полициски службеници и во 2022 година. Затоа со забрзан интензитет ќе продолжиме континуирано да ги подобруваме условите за работа, подеднакво за сите вработени. И иако не се насочени само на жените. Сите овие мерки и активности тоа го како придонесуваат за економската самостојност и социјална равноправност на жените. Реформскиот курс што ова раководство го одреди на почетокот на мандатот за динамично и сеопфатно подобрување на услови за работа,
овозможувајќи целосно сообразување со стандардите и вредностите на функционирање на модерните полиции во светот. Продолжува со несмалено темпо. Уверен сум дека за уште поголема ефикасност на полицијата и подобри резултати во полза на граѓаните ќе придонесат и предложените законски измени на Законот за внатрешни работи и на Законот за полиција, кои се во собраниска процедура, а се на иста линија со препораките кои што се содржани во извештајот на ГРЕКО за евалуација на Република Северна Македонија. При тоа воведување на тестот за интегритет, комплетна деполитизација на полицијата, воведување децидна обврска за пријавување имоти и интереси, како и обезбедување на оперативна независност на полицијата, се дел од новините со кои верувам дека ќе го засилиме темпото на реформи, за кои добивме признание и од нашите меѓународни партнери, а нашата цел се задоволни полициски службенички и службеници, со кои можеме да претендираме на уште подобри резултати во работењето во полза на сите граѓани на Република Северна Македонија. Почитувани колешки, како што веќе споменав, постигнувањето на еднаквоста бара постојаност и упорност од сите вас. Веќе не дискутираме за волја. Таа е обострана, како и желбата да дискутираме на теми за родовата рамноправност, еднаквост и недискриминација. Општеството се движи напред само со еманципирани, со економски силни и самостојни жени и девојки и ќе продолжиме да работиме на тоа. Само така, со заеднички заложби и учество во овие процеси, ќе го зајакнеме општеството на еднакви граѓани и граѓанки по сите основи. Честит 8 март на сите вас за родово еднакво општество и заедно, рамо до рамо, да ја продолжиме борбата до целосна рамноправност. Ви благодарам.